Во Центарот за култура Бели Мугри во Кочани беше промовиран зборникот на македонскиот манифест «Име од светлина и рани». На промоцијата покрај многобројните граѓани, меѓу гостите беа и митрополитот Повардарски Агат Ангел и митрополитот Брегалнички Иларион. Промотор беше Стефан Мицо Влахов, кој што уште еднаш посочи на одговорноста да се сочува македонското име и јазик и да не се дозволи делби на било каков начин. Е, сега често пати велиме дека македонскиот идентитет е по-стар од македонската држава. Тоа е точно, ама зашо е така? Е, сега, на Балканот, а и посебно, во Западниот Балкан, пошо има специфични географски услови там, е имало многу етноси. И алтернативата, уште од антиката е била, или да се самоуништат мегусебно, затоа што никој од нив не е имал предност. Никој не е бил по-голем од другите, релативно са били слични, или да се обединат преко синтез. Е, сега тие, пошо били по-паметни од нас, се избрали вторијата варијанта, синтезата, а од тука и поаѓа и македонскиот космополитизам. Зборникот «Име од светлина и рани» содржи трудови, есеи, отворени писма и реакции, а негов уредник е Евтим Кретников. На корицата е оплакувањето на Исус, она антологиска светска преска од Нерези, Нерези кои го сметаат, јас сум читал, е италијански историчар и уметност како извор на италијанската ренесанса, на Джоту, нивниот најголем ренесансен сликар. Некако, прво, сакавме да ја ставиме она причестување на апостолите од Михаил и Тихи, некако после наједнашни светна дете е тоа најповорна, деки Македонија во ситуацијата како Исус нека ни прости, Исус, што го спомнувам во тој контекст, но сигурно нема да се научи, бидејќи Македонија е земјата и народот кој беше препорачен од небото за да го спроведе налогот, тестаментот на Бог за ширење на христијанството. Зборникот носи импресивен наслов «Име од светлина и рани», име кое што е полно со светлина, со културно-цивилизацијски дарови, кои ги подари тоа име на светот за време на Александар Македонски, кој што го заведуваше принципот глобалистички на култура и космополитизам. И откако апостол Павле доаѓа во Македонија, од државата блика изворот на христијанството, рече Клетников на промоцијата и додаде дека во книгата е поместен еден прекрасен текст на академик Ѓорги Поп Атанасов, кој што пишува за македонската христијанизација, кој што е пишуван на руски јазик. Промоцијата на зборникот беше збогатена со учество на ученици од Основното музичко училиште Ристо Јоруков, кој што свиреа композиции на клавир и виолина.